2000 афоризми од 20 најпознати балкански сатиричари, или со еден збор, балканскиот крем во сатирата, конечно сублимиран во едно издание трагачи по парадокси, како четврта книга од едицијата Балканска сатира во издание на фестивалот In Vinica Veritas. Во книгата се застапени врвните афористичарски имиња од Босна, Бугарија, Македонија, Романија, Република Српска, Србија и Црна Гора. Автори кои сите заедно имаат издадено повеќе од 200 книги и се носители на врвни светски награди од областа на хуморот и сатирата. Дел од нив со виничани споделија афоризми од своето богато творештво, а како гости на првата интернационална вечер за хумор и сатира беа Вито Долински, Љупчо Силјановски и Миле Ѓоргиовски, како автор на книгата, со придружба на афористичарите Јане Атанасов и Ленче Стојменова. Еве, јас ќе почнам со да ви го претставам Бојан Љубановиќ, еден од попознатите српски сатиричари. Бојан е уредник во Вечерни новости. Па Бојан вели: Сношти славевне 20 години матура. Од цел клас само класниот работи. Во блиска иднина паметните телефони ќе прават и деца за нас. Ако во политика може да се каже политички булдожери, Миле, Вито и Љупчо се нашите сатирични булдожери. Претседателот, гледам, напишал нешто умно на Фејсбук. Сигурно е лажен профил. Книгата Трагачи по парадокси после Виница ја чекаат уште многу промоции кои ги најави авторот Ѓоргиовски. Тука се сместени афоризми на 20 најпознати балкански сатиричари. Заедно имаат освоено преку 300 награди. Зборувам за оние главни награди, светски награди. Заедно имаат објавено исто преку 300 книги. Значи, се работи, мислам, за овој избор што сме го направиле ние, редакцијата, за кремот на афоризмот на Балкан. Ова промоција ја почнуваме на In Vinica Veritas 2018, а веќе во петок сме на сајмот на книгата на штандот на Министерството за дијаспора на Република Србија, каде во 13 час ќе ја промовираме Трагачи по парадокси. А истата вечер продолжуваме за Романија, односно во Темишвар, каде истиот ден во 20 часот ќе имаме промоција на оваа книга. Договорени се веќе и промоции во Варна, Република Бугарија, исто е договорена промоција и Црна Гора. Иако оваа книга нема бугарски пасош, ќе ја прошета Европа без никакви ограничувања. Спектарот на теми кои во своите афоризми ги обработуваат 12 трагачи по парадокси, виничани можат да ги најдат во библиотеката на In Vinica Veritas при Домот на културата Тошо Арсов. А театарскиот репертоар на програмата започна со претставата Кец на десетка на Македонскиот народен театар по текст на Митко Бојаџиски во колективна режија на Драган Спасов Дац, Јордан Симонов и други. Играат актерите Александар Микиќ, Тања Кочовска, Нина Деани и Ивица Димитриевиќ.